eso, Julia. Este, najdragi moji, vije ja vidovte na javnata špica i veke znajete deka je vreme za naše to zajedničko budenje. He, pa što da vi kažem na sami od početok, vi posakuvam da se opuštite pokraj malite ekrani kako i sekogaš zato što započnuvam vašata omiljena emisija i zato što vašiot voditel i motivator se dineska se pogriži da imame isto taka prekrasni gosti koji što ova dinešno patuvanje kini go napravat na vistina da ni bide prekrasno i jednostavno da se čustvuvame lesno. Najdragi moji, što mislite? Многумина ќе речат, животот е тежок, животот е борба, постојано нешто се бориме, постојано нешто сме во трка да постигнеме. И уште згора на тоа, постојано имаме некои забрани, некои ограничувања, некои закони, некои параметри кои што на вистина ни права да се чувствуваме не лагодно во собствената кожа. Но, најдраги мои, едно е најважно. Да знаеме дека се што ни доаѓа во животот, всушност е предизвик, и на нашиот пат на едно човечко живење достоинствено, ние сме тие кои што одлучуваме дали постојано ќе живееме во грч, во страв од тоа што ни се наметнува од страна, или пак ќе одлучиме да го земеме животот во своји раце, да си посакаме, да донесеме одлука дека од денеска ќе се трудиме се што можеме да направиме да ни биде полесно, затоа што само така можеме да чекориме кон патот на нашите цели. Ние знаеме дека, живејќи во едно општество, тоа општество бара од нас многу правила, многу ограничувања, бидејќи тоа е трендовски. Едноставно, за да се одврче вниманието од главните проблеми, се прават разно-разни инсинуации, инструкции, кои што ќе ни го направат животот уште понелагоден, за да ни го скренат вниманието или фокусот од она што всушност е примарно или важно. Е па, драги мои, ако сите оние кои што ви обекеле дека ќе живеете подобро, ете тоа не се случило, значи време да сватиме дека единствено ние и само ние сме одговорни за собствениот живот и дека само ние можеме да направиме чекор понатаму за да си го направиме животот полагоден или полесен. Како ќе си го направиме? Со тоа што ќе се едноставно ќе се дефокусираме или ќе се тргнеме од сето она што ни го одвлекува вниманието и ни го загорчува животот. Па ќе речете, тоа не е баш ни така едноставно, ни така лесно, бидејќи секојдневно ние сме бомбардирани, најпрвин од медиумите. Ете, јас работам на медиум, но јас се трудам секогаш на сите кои што ја следат оваа емисија, да им го направам денот или животот, или барем моментот за миг малку полесен. И воопшто не ги сакам оние вести кои што не бомбардираат со такви теми кои што едноставно ќе ви го нарушат не само фокусот, не само денот, не само моментот, едноставно може да ви го нарушат и здравствениот систем, нервниот систем. Се сочувам со многу луѓе, со многу пријатели кои што се западнати во разноразни депресивни состојби, разноразни стравови. Но, драги мои, ние мора да знаеме дека стравот е илузија. Да, тоа е тука, тоа е се присутен во сите сегменти од нашиот живот, бидејќи, како што реков, сите се трудат да не избомбардираат со што пострашни вести во трката за да бидат гледани. Значи, немојте да паѓате на таквите провокации, на таквите предизвици, на таквите искушенија просто, кои како сакате наречете ги,
Zborot je svakako adekvaten, no najdete način kako da izlezete od vrtlogot na se ona što je negativno ili što vi predizvikuva negativni emociji, to jest negativni vibraciji. Nije sme, dragi moji, vibratorni suštestva. Znači, nije se primame na nivona vibracija, to jest energija. I se okolo nas je energija. Pa kako ke napravime da možeme da čekurime kompatot na našite celi? Ja zverujem deka аудиториум од кој што не следи, а се луѓе од различни категории, од различни возрасти. И покрај тоа што може би некои сте во подминати години, сепак имате своји цели во животот, своји соништа, кои што може би не сте ги остварили. И може би, гледајќи ја ваквата ситуација, на момент мислите дека веќе и не е време да се оствари било кој сон од вашиот живот или да достигнете некоја цел која што се ја сакале. Но, драги мои, мора да знаеме дека годините не се мерило. Дека секогаш имаме време и дека никогаш не е доцна да оствариме некоја цел или да си го разубавиме животот, чекор по чекор да направиме нешто повеќе за да дојдеме до она што го сакаме. Бидејќи со зрелоста доаѓа искуството. А кога сме веќе искусни, ние не треба да дозволиме било кој да ни го наруши нашето битисување, нашето живење. Не велам дека секогаш можеме да останеме имуни на тоа. Секако, ние сме сепак нели луѓе. Но, ако свесно размислиме и ако свесно донесеме одлука, дека едноставно нема да дозволиме во нашиот фокус да се множат негативните работи, едноставно ќе им дадеме предност на позитивните, на убавите работи, на добрите луѓе кои што ни ја подкренуваат нашата животна енергија, на работите кои што ни го подкренуваат нашиот живот. Затоа што секој од нас има нешто што сака да го работи, што сака да го прави и затоа да го пронајдеме тоа нешто убаво и денеска, барем денешниот миг, да си го разубавиме и да го направиме да ни биде полесен. Драги мои, јас долги години наназад бев исклучила едноставно, не гледав телевизија едно 5-6 години. Мојот телевизор не беше вклучен. И однодамно, пред некоја година го вклучив и навистина кога видов за што се е борбата на медиумите, јас не сум тука да ги напаѓам и никого не напаѓам, си реков, ке го гледам само она што навистина мене ми причинува задоволство и ме става на некоја убава вибрација, за да не ми го наруши секојдневието. И сега сите оние информации кои што стасуваат и за кои што секој од нас треба да биде информиран, ги гледам многу кратко во денот, чисто летимично да поминат, но навистина не го ставам фокусот и вниманието на сето она што може да ме дестабилизира заради тоа што сватив дека никој, ама баш никој, не се грижи и не му е гајле како ми е мене, каков е мојот ден, како ја живеам, дали ќе имам за денес, дали ќе имам за утре, дали сум здрава, дали сум болна, дали сум радосна, дали сум несрекна. Верувајте. И кога ќе го сватиме тоа, сваќаме дека само ние сме одговорни за нашиот живот. И затоа, драги мои, многу е важно обкружувањето и луѓето со кои што се дружиме. Јас секогаш претендирам да имам навистина прекрасни луѓе околу мене и затоа и денешните гости кои што ги одбрав за ова наше заедничко будење се луѓе кои што се навистина прекрасни и кои што навистина ќе направат барем овие два часа да ни поминат со лесно, да научиме нешто, да се едуцираме, да уживаме, да разбереме кои се постапките, кој е патот до успехот, затоа што првата гостинка е една многу успешна жена
Една жена која што на вистина за незиниот животен век, не знам колку има точно години, но мислам тука некаде 40-тина, е на вистина врвна во својата професија. И ќе ми биде драго да ја запознаете и дури можете, ете и вие на некој начин, да ги користите нејзините услуги заради тоа што ќе знаете дека сте кај врвен стручњак за дел од за еден сегмент од вашето здравје. Следните гости кои што ќе дојдат во нашето заедничко будење се исто така прекрасни луѓе, луѓе кои што цел живот се посветени на музиката. И затоа, драги мои, ја сакам, вие знаете дека јас постојано или имам некои уметници кои што треба допрво да се промовираат, да се дознае за нив, или некои на вистина доајени докажани. И затоа сакав и овој пат да имам прекрасни гости со кои што малку ќе зборуваме за музиката, ќе слушаме убава музика, бидејќи наскоро во пресрет ни доаѓа фестивалот Гоце Фест, кој што се одржува веќе 30 години, драги мои, на вистина тоа се години за паметење и мора да се посвети внимание заради тоа што има луѓе кои што на вистина обстојуваат на тој пат и кои што се љубители на собствениот народ, на собствената земја, на собствената историја. Ќе имаме прекрасни гости. Останете до крајот на нашето денешно издание да малку да се расположиме со убава музика од фестивалот и да видиме што ново се спрема оваа година. Ете, драги мои, тоа би било некако еден краток осврт или еден краток увод во денешното наше заедничко будење. Па предлагам да тргнеме со една нумера, со една прекрасна моја изведба на едно фестивалско Гоце Фестовско издание. Ке видиме што ни спремија од режијата. А потоа, секако следува нашата прва гостинка, ќе ми биде драго да ја запознаете затоа што ќе поминеме прекрасно време со нејзе и ќе имате прекрасни совети, една прекрасна личност која што го заслужува вашето внимание. Па одиме со музика. Со Јулија. Што те љубат животе. Ти радосна волшебна.
so Julija. Ete, dragi moji, vidovme jedna prekrasna numera na ispolneta na jedan od Goce Fest festivalite. Znači, denes kak je videvo toj znak muzikata na našata programa. Заради тоа што ни се приближува престојниот фестивал и навистина има прекрасна музика која што заслужува да биде презентирана, а на старт позиција веќе е наместена мојата прва гостинка, која што е навистина една прекрасна дама, жена која што е остварена во својата професија, жена која што е и мајка и сопруга, посветена, навистина, еден врвен стручњак кој што морав да го донесам во мојата емисија заради тоа што вие знаете дека јас секогаш им давам предност на жените, на успешните жени, заради тоа што ние жените мораме да се калиме кон патот на успехот, да се дружиме со убави и успешни жени, за да и самите ние нижеме успеси. Епа, драги мои, таа е специјалист по ортодонција, има нејзина клиника, основач и директор, веќе ќе ја прашам што е во која функција на Дента S. И ќе ни каже малку поопширно, се разбира, јас нешто да не сгрешам. И велам добре дојде на Елена Василевска Георгиева. Елена, добре ми дојде. Добре ве најдов. Благодарам, Јулија, на поканата. Чест ми е да ви бидам денеска гостинка и да помоабитиме малку и да го разубавиме ова попладне. Елена, морам да кажам дека многу се радувам што си моја гостинка уште еднаш, заради тоа што ова гостување го планиравме малку подолго време, но так, со оглед на тоа колку многу си зафатена и прости ми што нема да ти се обраќам на вие, туку нашиот разговор ќе се води на ти слободно и ти обраќам се на ти, бидејќи ние се спријателивме. И секако дека ми беше многу драго да бидеш гостинка во нашето заедничко будење заради тоа што си една млада успешна жена која што заслужува да биде дел од будењето за да го разбудиме тој женски потенцијал кај жените, ја секогаш љубам да кажам така. Но со оглед на твоите обврски со работата, не можевме некако да се утеначиме со термините, но фала му на Бога, еве на самиот старт на новата година си гостинка во Будење и навистина ми е драго. И ми исто. Благодарам уште еднаш, Јулија. Ете, да започнеме некако со тоа, да кажеме првин, за твојата професија. Ке тргнеме од тука, па малку ке се повратиме на некои, да речеме, твои почетоци. Елена, нашето познанство всушност како тргна на еден семинар за читање и креирање од морфичко поле и ние сме еве да речеме ние сме практиканти или сме устручени да читаме и креираме од морфичко поле, можеме да го практикуваме, значи тој дел од животот, тој сегмент. Ти си една жена која што освен тоа што е многу успешна во својата професија, има многу звања, многу титули за кои што ќе позборуваме, но и жена која што свесно работи на својот духовен раст и развој, што многу ми се допаѓа, заради тоа што ете, кога сме на тој пат, навистина се среќаваме и некако ни се вкрстуваат патиштата. Јас токму те запознав тебе од тој сегмент и нашето пријателство трае од тогаш, но сакам да кажам, тоа се некои нишки кои што едноставно не ги предодредуваат луѓето како пријатели, не заради тоа што кој што е по функција. Ти навистина си жена која што заслужува и која што е многу успешна, но едноставно кога ќе се поврзат луѓето на некоја духовна разина, ќе се спријателат, тоа е нешто што навистина трае. Точно, баш токму така, знаете како, знаеш како е, да не те персирам, Јулија. Со самиот раст и развој и ние сме предодредени како суштества да растеме и да се развиваме, не само професионално, туку и на сите нивоа и духовно, затоа што тоа се одразува на целото наше битисување и како што се развиваш и како ги менуваш патиштата, така токму така ти носи животот и различни луѓе на тој пат и се препознаваат и енергиите, како што кажа, и се отвараат и нови можности. И полека, веројатно, кога човек тежне кон нешто и сонува, полека ги привлекува и такви луѓе околу себе. И сите чувствуваме дека во одреден дел од животот ни е потребно да направиме некој скок. Или, затоа што сепак и животот, и мојот живот конкретно, и професионално, и приватно, беше се уште доста бурен.
амбициозен и за да останете присебни на земја и да ги исполните сите улоги во кои што треба да се најдете и ги играм секојдневно, навистина треба пред се да бидам мирна на повеќе ниво и мирна сама со себе и затоа што сите знаеме ние сме тука и да се развиваме, никој не е од нас совршен, затоа сме човечки суштества, но доблест е да се препознае кога имаме некоја негативна особина и да работиме на неа и да ја отстраниме, затоа што со сето тоа го правиме нашиот животен пат поубав, патот на луѓето што се на нашиот кои ни доаѓаат на тој животен пат, на нашите најблиски, семејството, децата и така натаму. Така. Значи, многу се радувам бидејќи кога разговарам вака со жени кои што се свесни и кои што нашле спој на сето она што го работат и да се посветат на себе, на својот дух, бидејќи во секоја една работа, Елена, поготово оваа работа која што работиш ти, јас сум навистина воодушевена кога те видов во клиниката, што работиш и како работиш, колку многу пациенти дневно доаѓаат кај тебе. И да најдеш време за својот духовен раст и развој, значи да го најдеш мирот, бидејќи е многу захтевна професијата, а секоја професија, ако ние немаме внатрешен мир, не можеме да бидеме целосно посветени ниту на професијата, а камоли пак уште и семејството кое што тука чека. Така. Сега, да видиме како Елена, први ме би сакала за гледачите да кажеме која е Елена од професионален аспект. Значи, јас сум доктор по стоматологија. Во 2005 година, заедно со мојот сопруг, ја отворивме прво Тента е ординација по обшта стоматологија. Значи, почнавме животниот пат прво професионално заедно. Дента е денеска пота порасна со нашите специализации на доградување. Дента е порасна, денеска броиме околу 25 вработени со специјалисти од сите гранки во стоматолошката професија, обшти стоматолози. Тука со текот на годините, некаде околу 2011 година, се јави потреба и од отварање на едукативен центар, бидејќи како млади, амбициозни луѓе, не препознаа и доста, да речем, компанији од надвор и инвестираа и они во нас, за да станеме едукатори по одредени со одредени компетитивни вештини, значи од одредени областни становме едукатори, така да. Денеска, значи, јас работам како специјалист по ортодонција и имам уште една субспециалност, тоа е проблематиката на заболување на виличниот зглоб или темпормандибуларниот зглоб. И сите проблематики кои што е една тешка проблематика и уникатна на некој начин, затоа што ми носи пациенти со многу нарушувања, од типот на зуење на уши, болки во зглоб, го поврзувам со ортогнатиот систем, значи правам ортопедија на некој начин на лице, вилица. И една, значи, иновативни методи кои што си уникатни во нашата клиника, не само во Македонија, него верувајте и во регионот, кои што, на кои што работам со одредени мерења, електромускулни, да не ги заморувам гледачите, кондилографски мерења, меѓутоа тоа се, да речем, уникатни диагностички методи за да успеам да го направам она што денес го правам. Значи, мојата цел уште пред десетина години и мојата идеја беше да, и се надевам, ќе се исполни да отворам еден регионален центар за орофацијална болка. И тежнам кон тоа и ден денеска. Така да, од професионален план, значи, од 2005 година до денес, веќе 17 години постоиме на македонскиот пазар, една успешна приказна на двајца млади луѓе, кои што успеа, понатаму и колегата Виктор, кој е протетичар, ни се приклучи, така да, ете, битисуваме и веќе сме добро познати во регионот како еминентна стоматолошка поликлиника, која што решава и посериозни заболувања во лицевата регија. Браво! Еве, јас сега би предложила колегите од режија да ни пуштат некои од снимките, од нешто што имаме од клиниката, да видиме и фотографии, можеме и да ги прокоментираме. Така да, еве, Еленче. Значи, ова е центарот, ова е клиниката, прекрасно изгледа. Да, сега сме повторни во фаза, иако е нова, во фаза на дореновирање и досредување на поликлиниката, бидејќи со ширењето на работата, некако се ова постојано потреба да
Иве Сумјасова се тие електромиографски мерења што ги правам на лицето, ви лицата и на лицевата мускулатура. Ќе повторам, значи, посебен тип на испитувања кои што се уникатни и се уште, иако држам и за овој сегмент едукации, се уште ги работам исклучиво јас, дури и колегите. Сите, да речам, поделикатни, потешки случаи се уште ги испраќаат кај мене, за да ги решиме целосно. Значи, проблематика која што захтева, ова е од еден моја фотосесија за, мислам, пред 4 години беше, кога бев избрана жена менеджер на годината, па една фотосесија со агенција Марили беше. Исто прекрасно изгледаш. Во нашата поликлиника. Бев да, за бизнес. Да, агенцијата Марили. Да, баш одлично. Некаде со 10 години Дента ЕС се поклопи. Имав едно интервју за бизнес каталогот на Македонија. Оваа година повторно излезе и имав уште едно ексклузивно интервју во истиот бизнес каталог. Значи, ова се слики од тој период. Моја фотосесија. Прекрасна фотосесија. Елена, можеш има некенка да бидеш. А, да. Ова се од овогодишните, од 2021 фотографии, кога за 25 годишниот јубилеј беа избрани 10 жени менеджери. Повторно бев една од нив. А, и ова година беше, значи, да, повторно. Како на сите, како завршна проекција на сите 10 години беа избрани од сите 20, од 25 години беа избрани 10 жени кои што ете направо ставила печат. Так. Некој начин во бизнис светот во Македонија. Така да, ете. Прекрасно. Јас не можев, и покри тоа што бев поканата, не можев да бидам присутна на, ова манифестација. Инаку сум била на неколку манифестации за избор на жена менеджер на годината кај Лидија. Во агенцијата да, Марили. Прекрасно, да. Овде каси на, во вашата поликлиника. Да, дел почнавме со маска да снимаме, бидејќи беше дел од пандемијата, ново време на живење, па потоа ја снимнавме маската. За да се видиме, нели? Да. И нова денешница да ја прифатиме. Да ти кажам, клиниката ви е прекрасна, прекрасни искуства имаме затоа што ние сите три, јас и мојата внука и керка ми, почнавме да доаѓаме кај вас за сите проблеми што ни се јавуваат со, значи, со цел дел на вилицата, со забите. И еве да кажа на загледачите, ако им се допаѓа мојата насмевка, за тоа се заслужна доктор Елена. Така да, значи, еве, кој што од гледачите е заинтересиран да си, да, поготово кога си има тој специфичен дел со забалото, со зглобовите, со од областа на ортодонцијата. Елена, ти си таков еден специјалист. Тоа се навистина, не знам дали некој друг го работи тоа во Македонија на таков начин. Не, и локално не. Имамо одржано повеќе курсови, дел од колегите може да влезат, да речам, да почнат со одредена дијагностика, меѓутоа најсложените случаи повторно се враќаат кај мене. Знаете, долго време немаше специјалисти од оваа проблематика. Дел од пациентите го наоѓа излезот на максилофацијална хирургија, каде што се ставаат само блокади и така натаму. Меѓутоа, ортогнатолошки, да се постави вилица така што треба зглобот, за да потоа ортодонски со исправање на заби или протетски да се реши, со кондилографи и така натаму. Навистина сме пионери во тој тој свет. И еве се обидуваме, веќе влегуваме во светот на дигитализација, бидејќи во нашата фела, да речам, се оди во дигитален свет, скенери, взимање дигитални отисоци, виртуелно планирање, виртуелно поставување на зглоб, 3D face, 3D лице се креира со соодветни фотографии на пациентот и ренген снимки, значи една навистина напредна технологија која што се обидуваме да разработиме не само локално, туку и регионално. Одлично. Бидејќи знам дека нашите гледачи се заинтересирани, Елена, дали се ми рече дека можеме да еве да кажеме за гледачите, ако сакате, драги гледачи, да ни се вклучите слободно, подзвонете на нашиот телефон. Доктор Елена е тука за двајца наши гледачи кои што ќе сака да направат или кои што може би имаат
проблем, поготово со тој дел со зглобовите, нели, на вилицата. Да, зборувавме било кој може да се направи било каков преглед. Да, било каков преглед со забалото, значи, можете да добиете два бесплатни прегледи, да отидете едноставно да знаете да добиете сигурна диагностика, така ли е? Така, да. Сигурна диагностика и да знаете дека нема да промашите, тоа барем го заслужувате, а понатаму ќе се одлучите што сакате да правите со вашите забили, со вашето забало, со вашата вилица. Па може, еве ги нашите броеви, доколку сте заинтересирани, слободно јавете ни се. А ние да го продолжиме разговорот. Елена, како дојде до идеја, дали тоа беше љубов од малечка да се посветиш на оваа професија, која што е многу захтевна за жена? Искрено, потекнувам од семејство на правници. Никогаш, меѓутоа правото никогаш не ме влечело. Цел живот беа природни науки, на пиедестал, хемија, биологија, математика, надпревари уште од шесто одделение некако. Целиот животен пат ми беше насочен кон природните науки. Многу сакав генетика, но тогаш во тоа време и се уште нема генетика. Сега се развива, меѓутоа беше што како и тогаш одлучив да биде стоматологија како професија. Така да, бидејќи решивме да одиме на стоматологија по завршувањето на студиите, нормално и тука се испреплетоа и приватниот живот ми се испреплете, го запознав и мојот сопруг. И како млади луѓе решивме што ќе отвараме стоматолошка ординација. Значи немаше само љубовта кон природните науки, може да кажам дека бев ортодонски пациент некаде на своји 17 години и тука ме водеше една прекрасна докторка, која што се уште многу ја почитувам и со која што уште се уште многу комуницирам, и таа имаше можеби вина да сепак да одлучам стоматологија да запишам. И ден денес и комуницираме и развиваме нови полиња со неа во областа на стоматологијата. Еве, пионери сме во автотрансплантација на заби, на пример. Одлично. Ке го зборуваме тоа понатаму, но имаме гледач. Okay. Веќе имаме заинтересиран. Ајде да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден. Кого имаме на линија? Стоиле Петровски. Како? Стоиле Петровски. А, Стоиле Петровски. Стоиле, дали не пратите? Со доктор Елена. Да, касно се малку вклучив и сакам да прашам, имам проблем со неуралгија. Имам проблем со неуралгија, задни 5 години некаде. Добро. Еве сега доктор Елена ќе одговори. Прво треба да се види дали невралгијата е од централно или од периферно потекло. А ако е од периферно, е нешто што, на што можам да поделувам во смисла доколку има компресија на некој нерв. Значи, треба добра диагностика, магнетна резонанца на глава и да биде вклучен и зглобот, затоа што треба се види на кој нерв е невралгијата. Невралгијата е една, да кажам, неблагодарна диагноза, меѓутоа може да се менаджира ако не е од централно потекло, повторувам. Така да треба да се види дали е компримиран некој нерв баш од зглобот. Тоа и го работам, па се вклучуваат ласери, се прави декомпримирање на зглобот, така да можеме еве кој овој гледач да доделиме еден преглед ако сака чисто да дојде да го прегледам, па ќе видиме што понатаму. Тоа е, ќе можете да отидете кај доктор Елена да ве прегледа и да ви каже точна диагностика. Не знам дали го имаме Стоиле се уште на линија. Да. Да, тука сте, добро, ве слушаме. Значи, еве, добивте бесплатен преглед кај доктор Елена во Дента Ес клиниката. Тие се наоѓаат во кисела вода, но секако после... Да, ме имате. Како? Ме слушате? Телевизорот на малете го, а и малце тонот одрежија, да ви кажам дека тонот е слаб овде кај нас. Добро. Како иде? Стоиле, значи може и после емисијата да се јавите. Ке го оставиме бројот од клиниката Дента Ес кај нашата секретарка Сузе и ке си отидете на еден преглед во Дента Ес кај доктор Елена да ви каже точно што и како. Ете, одлично, си имат луѓето проблеми, Елена. Знам, секој дневно се соочуваме со тоа. Одлично.
Еве да продолжиме со нашиот разговор, а во меѓувреме чекаме да ни се јави уште некој гледач. Повели Еленче. Каде што застанав? Значи, може би иницијацијата беше токму таа докторка да речем која со која денес сме. Јас извинувам, имаме гледач. Okay. Ајде, гледачите ни имаат предност. Добар ден! Ало? Да, повелете, кој ни се јавува? Добар ден. Само намалете, само телевизорот намалете го за да не се слушаме на телефон, да не ни касни тонот. Момент само. Ајде. Ало? Да, повелете. Добар ден. Гледачка се јавува. Вашето име? Лила Кирковска. Повелете, госпоѓа Лила. Значи, добар ден. Добар ден. Се јавувам во врска со имам болки, значи имам протеза. Добро. Значи имам мостови и под мостот стално мене ме боли. Добро, продолжете. Значи кога имам главоболки, секогаш болката ќе биде сконцентрирана во забите. Добро, и сакате да видите што се случува, така? Да, што се случува и докторката дали нешто ќе ми препорача, дали може преглед кај нејз. Секако дека може, еве, значи го добивте оној втор преглед кој што можете да отидете во Дента S. Телефонот од Дента S ќе биде оставен кај нашата секретарка Суза. Јавете се после завршувањето на разговорот. А еве, Елена ќе ви каже што би можело да речеме отприлика сега, секако додека не се направи преглед, нели не се знае, но тука е доктор Елена. Повели. Значи, кога станува збор исто така за протетски реконструкции масивни, некај секој, меѓутоа нели дел од пациентите, каде што има и од претходно некое нарушување на зглобот, знае да се потенцира истото и да се јават главоболки. Или кластер главоболки се викаат по темпоралната регија или од назад према напред, или ако се еднострани, знаат како лепеза, знаат и пациентите да ги чувствуваат и на ниво на забите. Така да, штом има сензација на, и во ниво на заби, веројатно можно е да биде и од наше значи од мојата специјалност проблематиката. Повторно треба да се види дали е компримиран некој нерв од страна на зглобот, каква е протетската изработка и да видиме дали може да се направи некоја денивелација кај пациентката, се разбира, ако не е од дентогено потекло. Значи треба сепак да се направат испитувања дали е од дентогено потекло, дали е од нарушување, темпоромандибуларно нарушување главоболката, компресија на нерв и така натаму, за да видиме навистина за што станува збор. И секако треба да се истретира. Така. Е, па да кажеме дека клиниката и лесно се наоѓа во Кисела вода, се тука во околу Шампиончето. Да, да, на огнен приц. А, така имаме гледач. Ајде да видиме уште еден совет, барем да поделиме, да видиме кој ни се јавува. Добар ден! Ало? Да? Се јавуваме за еден совет да прашаме. Повелете. Кој ни се јавува? Рајковска Благуна. Ајде, повелете, малина. Јас имам проблем со вилиците, а мои вилици се. Многу ми се кочат, секоја вечер, највече све ми се укочени. А само три заба имам извадено. Значи, не битно е кои заби се извадени, дали се во бучна регија, често пати забите од контравилицата или соседните знаат да мигрираат и да направат такво вклештување кое што доведува до намалување на висината, обично кај пациентите, и до спазам на мускулатурата лицева. Така. И пациентите го чувствуваат како стегање, ограничено отварање и така натаму. Значи треба буквално да се врати позицијата на вилицата каде што треба мускулите. Слабо ве слушам јас некако. Како? Слабо слушате? Слабо ве слушам јас. А па во телефонот ли слушате или на телевизорот? На телефон, не на телевизор. Телевизорот намалете го слушате, не во телефон. Телевизорот воопште не е уклучен. Мола, аха, добро? Да. Еве сега ќе повтори доктор Елена. Добро. Значи, што се случува? Можеби кога не е битно дали можеби некогаш само еден заб да биде изваден, па да настане навистина проблем. Така да битно е дека миграцијата на соседните заби доколку настанала и
na некој начин е вклештен пациентот, вклештени се обете вилици, може да настане намалување на висината на долната третина на лицето и спазам, односно скусување на мускулните влакна. И на тој начин пациентите го чувствуваат како спазам, како стегање, неможност за отварање, дури контракции неволеви се случуваат и така натаму. Значи треба да се врати, да се види дали е само на мускулно ниво, дали е повторно на зглобно ниво, да се реагира и на мускулите и на зглобот. Имам нели терапевските методи се различни, некогаш може би се даваат и миорелаксанти, се враќа вилицата со вежби, со водени перничиња. И она метода што баш одеше на телевизија со електромиографски мерења се верифицира вредноста, односно функционирањето на мускулите за да ја вратиме на да ги вратиме на право на правилен пат, затоа што секоја контракција и намалување на должината на мускулното влакно ве внесува на некој начин во зачаран круг, во циркулус вициозус и продолжува таа контракција и пациентите влегуваат во се полоша и полоша состојба, така да ова треба навистина да се истретира. Ете, дали сте уште на линија? Добро, ете, значи можете после емисијата исто да се јавите кај Сузе, телефонот од Дента S ке биде оставен и се тоа што го кажа Елена и многу повеќе можете на лице место, значи да се уверите во незината стручност и да се види да се реши проблемот секако. Добро, тука ќе застанеме со гледачите затоа што Еленче сакам да видиме малку приватни, малку и подруги фотографи. Ајде, да видиме, имаме нон-стоп јавувања на гледачите. Добар ден. Кој ни се јавува? Е незагрижен родител на 9-14 години. Не ве слушаме, повторете. Вака, се работи за кирка ми, значи 14 години има. Добре. И често пати, значи се кочи вилицата, во смисла да не може веќе да отвори ни да јаде, значи треба да помине на сад, дури се врати во нормала. И често пати зголобот, значи од вилицата и крцка, така некој чуден звук излегува од него. Така. За жал се повеќе се јавува и ке млади луѓе, се јавува проблем со зглобните структури и со сите, да речам, целата симптоматологија која што ја следи таа патологија од типот на вкочанување, главоболки, па дури и во ставот на телото се забележува кај младите деца, постуралниот аспект, затоа што кога имате асиметрија на зглобните површини на лицето, веднаш се забележува и на рамениот појас искривување, па се до стапалата. Со самиот неправилен раст и развој, дишење, алергии многу и така натаму, неправилен развој на дишните структури, јазикот, се случуваат и ортодонтската аномалија. Например, сигурно пациентката има, иако е 14 годишно девојченце, има некоја и ортодонтска аномалија која што ја потенцира оваа состојба. Така да треба навистина да се направи еден добар преглед на целото забало со снимање, кај деца во раст и развој треба да се направат и профилни телеренгенграфски анализи, за да се направат мерења на структурите на вилицата во однос на черепот, и да се види поставеността на зглобот, од каде е крцкањето и од каде доаѓа спазмот на мускулатурата. Спазмот на мускулатурата никогаш е на некој начин ги штити никогаш пациентите за да не отиде во претерана дислокација на зглобот па да направи нарушување на виталните структури околни. Затоа што знаете како што е черепот, зглобната глава и тука лежат центар за рамнотежа, увото, натрешното уво, средното уво и така натаму. Многу нерви кои излегуваат од главата, кранијални нерви и нервираат натрешни органи. И штитејки на нас организмот прави спазам на контрамускулатурата, па се јавуваат како симптоми, неможност за отварање, крцкање. Крцкањето веќе е симптом на нарушување на зглобот. Така да, ке девојченцето треба дефинитивно убав преглед со сите рентгенолошки испитувања и да се видат и скелетни аномалии, кои што се може би постојат, не постојат, колку се назначени и да се направи план на терапија. Одлично, благодарам, Елена. Зверувам дека сте задоволни од овој одговор на докторката. Ете ви посакувам убав ден. Телефонот нивде ќе биде во оставен кај нашата секретарка Сузе. Информирајте се, отидете, прегледате се и секако ќе бидете презадоволни. Овдека ќе престанеме со контактот со гледачите. Би сакала од режија да ни ги пуштат оние убави фотографии да ги прокоментираме со Елена.
да се запознаеме малку повеќе со незиниот живот. Еве, Елена, што гледаме сега? Ова е од учеството на 25-тиот интернационален конгрес во Александрија, Египет. Јас и мојот сопруг бевме прв пат повикани. Чекай, како кој е твојот сопруг? Да не кажеш. Мојот сопруг е вториот од десно, јас како го гледам, до македонското знаме. Аха. Тој го држи македонското знаме. Добро. И прв пат во 25 години, кој што е најстар конгрес, ја застапувавме Македонија. Тоа беше навистина емоционален момент, морам да признам. Затоа што да бидете амбасадор на својата земја на еден поинаков начин, а навистина голем предизвик. Ова се многобројните едукации што се одржувани овде какај нас. Предходната беше од Атина, бидејќи јас сум key opinion лидер за Европа, Азија и Африка за еден пасивен самолигирачки систем. Ова се мојот сопруг и моите два сина на Европското првенство во ракомет. Ова е дел од она што сакам да го правам јас во слободно време. Дел од твое хоби? Да. Браво. Моето семејство, јас, магистрирањето на мојот сопруг. Ова е од најуспешните жени менаджери с фотографија оваа година што се одржа во Дабл Три бај Хилтон од Марили. Ова исто од мојот јубилејен 40-ти роденден прослава, иако во карантин. Браво! Јас, мојот сопруг и нашиот партнер, доктор Виктор, кој сите тројца сме, да речам, триото на ДНТС. Ова се фотографија од нашиот последен летен одмор. Јубилејниот роденден на мојот сопруг, кога му приредивме забава и за изненадување. Овде екипата. Почетоците, кога бевме маскирани, па и нас не беше чудно. Да. Потоа бевме повеќе маскирани, а сега останавме само да речам на маска она за заштита, бидејќи веќе долго време бити сувам и живееме во пандемија. Исто еден настан во Дабл Три од нашите предавања што беа организирани. Овде сум јас со статуетката за најуспешна жена менеджер за 2021 година. Жените менеджерки? Да. Од различни сегменти. Да. Каде се одржуваше манифестацијата оваа година? Во Дабл Три бај Хилтон беше оваа година. Аха. Одлично. Прекрасно семејство сте, Елена. Синовите, какви имате афинитети? Синовите, поголемиот е прва година гимназија и веќе, да речам, нема некоја во поинакво светло мама. Се уште во обшта гимназија, да речам, има и тој афинитет и кон природните науки, историјата доста го интересира, не знам, ете, ние сме сосема во... Ова е нашето милениче, кој што ми ја плени душата во последните 2,5 години, иако не сакав, не сакав животни, меѓутоа не бев приврзаник да имаме во домот, но ете, имаме сега и милениче, така да ми ја покажа другата страна на мене. На животот убавината, да. Ова се награди што ги има нашиот едукативен центар, добијано ова е во Црна Гора за регионален едукативен центар. Добивме награда затоа што навистина бројни курсеви имаме локално, имаме одржано и регионално, Србија, Косово, Црна Гора, во Загреб, ментор сум исто во Хрватска на неколку докторки. Така да, плюс е и тука. Ова е мојата сестра. Супер! Да, Белград, одам месец. Често патуваш во Белград, да, знам, да, често одржуваш едукации таму. А еве ме прашавте и за помалиот син, тој има афинитет кон клавир, свири пијано, уметничка душа, малку поразлично од сите нас, единствен во семејството. Одлично. Колемиот... Свири, имате дома пијано, свири? Да, имаме. Браво. И ученик во нижето музичко, моите родители. Прекрасни родители имаш. Да, нашата поддршка се родителите. Ова се моите другарки. За време на пандемијата и моето, да речам, моите сродни души на некој начин. Он дел од оно што го правиме во слободното време, зимно време, значи редовно одиме на скијање. Ете како хоби, да речам, на целото семејство и дружење. Така да, ете, дел од мојот, чепнавме дел од мојата приватност и се она што сум јас во приватниот живот. Прекрасно, прекрасно луѓето... прекрасни фотографии, Елена. Да, луѓето често пати само не знаат со
ни го знаат професионалниот лик и професионалната маска ретко не знаат приватно, но нели, ние имаме повеќе улоги и повеќе лица. Токму така. Знаеш како, кога јас велам на тешко е да ги распознаеш докторите кога се маскирани, кога ќе отидеш, значи во одела, во сите оние униформи, па сега и со маските, едноставно кога ќе го сретнеш на улица не знаеш кој е. Како? И убаво е вака да се запознаеме, да се видиме, нели, да ни се види ликот. Така, така. Инаку мора да кажам дека навистина клиниката ви е максимално не само што е опремена, толку е чисто, толку е стерилно и многу внимавате на сите прописи. Значи, се е максимално професионално и моите честитки, навистина, ви посакувам. Да, и во време на оваа пандемија беше навистина предизвик, да останеме, да речам, да не се затвориме целосно, постојано со озонери, озонирање, навистина голем предизвик, меѓутоа, ете, успеавме во едно време, не време, да функционираме на највисоко ниво. Елена, би сакала да спомнеме, бидејќи си едукатор кој што навистина многу патува и не само во Македонија, него надвор од Македонија во повеќе држави. Кои ти се нај, да речеме, онака, најдраги некои, да речеме, од твојата област, признанија, едукации, не знам, предавања? Во што најмногу уживаш и кои ти се те најзначни моменти во кои што си? Значи, со самото тоа што 2012 станав едукатор за тој демон, пасивен самолигирачки систем во Македонија, ми се отворија многу врати, да речам, во светот, и за да се доедуцирам и навистина да добијам врвна наобразба и таа да ја принесам на своите колеги. Особено сум горда на признанието во 2017 година, кога бев избрана за прв амбасадор во Америчка асоциација по ортодонција, прв амбасадор на Македонија воопшто во историјата. И бев до 2021, значи 4 години ја исполнував таа улога. Кога бевме во Женева, сопруга држеше некои едукации од друга област и ми се јавуваа дека сум избрана и за 2 месеца треба да патувам за Америка. Навистина огромен предизвик да бидеш таму во светот на врвни имиња и да бидеш повторно амбасадор на својата земја на друго ниво, меѓутоа да ја представуваш достојно со сето свое знаење. Исто така, еден од најубавите конгреси ми беше овој во Александрија, каде што имав и пленарно предавање и јас со сопруга државме курсеви целодневни. Навистина имавме многу голем фидбек од сите, да речем, учесници. Потоа е еден од најубавите, да речам, key opinion leader митинзи и предавање ми беше во Аман, во Јордан. Навистина преубаво искуство, каде што исто имавме, на некој начин имав можност да ги представам своите случаи. Тоа се key opinion leader митинзите се повеќе како споделување на искуства, нас не оценуваат и така натаму, но навистина ми остана во осеќавања. Понатаму патувањата во Париз, за компанијата Vivacy. Италија ми е една од дестинациите кога многу престојувавме пред 5-6 години. Може би секој месец бевме во Италија. Те за конгреси, те сопругот беше на престој во Универзитетот во Падова. Нешто приватно комбиниравме, но навистина многу конгреси. Од таму дојди софтверот и електромиографските мерења. Значи, многу новитети донесов од тој период и Италија ми така ми е при срцето и ми недостига со пандемијата, затоа што знаете како патувањето од една страна ми беа многу напорни. Еден период се чувствуваш до кога мора да се стопира и пандемијата до никаде да не затвори, но ми даде и можност малку да се стишиме, но веќе сега ми недостигаат. Морам да бидам искрена. Да. Но сега пак и пандемијата се стишува више и ќе може пак да се патува како што треба, нели? Да се надевам. Секогаш сме оптимистички расположени и веруваме во најдобро. Епа, јас би сакала уште малку на кратко, бидејќи еве го спомнавме, ретки се случаевите кога мажот и жената се подударат во професиите, а ти имаше таа среќа навистина со сопругот да работите слична или иста професија и ете да имате и заедничка фирма. Па да го спомнеме и него малку во тој контекст. Да, мојот сопруг е орален хирург.
Значи со имплантолог, работи од областта на естетиката, филери, бутокс и така натаму. Така да заедно ја почнавме оваа приказна вивелам 2000 питата. Во почетокот беше стужар на целата фирма, бидејќи јас сепак деца, дурко развием, некако кај нас се идеше на куп на брзина. Така да, тој беше некако стожерот на сите нешто на почетокот и морам да признам дека сме си постојана поддршка еден на друг, верувате. Ниту еден маж не може да успее без поддршката на својата супруга и обратно, ниту една жена не може да успее без да ја има безрезервната поддршка на својот супруг. И тоа да ве разбира не само како човек професионалец, и како жена, и како мајка, и така натаму, затоа што знаете како секој пионер во својата област, кога си различен во било кое општество, секогаш има боцкања, неодобрувања и од најблиските, од многу страни. И навистина е многу битно да имаш партнер кој ќе те разбира и кој ќе го чекори патот, твојот, односно чекорите заеднички пат и заеднички сон. Понекогаш сето тоа е, да речем, полно со многу предизвици. Никогаш не е се розово и лесно, поготово кога имате две јаки личности, па секој со своји ставови кои да превагне во идејата, но сепак големата слика и големиот сон е заеднички и мислам на тој начин успеваме да ги изменаджираме сите нешто заедно. Браво! Многу се радувам кога слушам вакви приказни. Па Елена, остана ли што е тоа што е, да речеме, следниот твој сон или оно што сакаш да го оствариш? Во овој период на пандемијата имав желба малку да баш да се стишам и малку да се пронедам себе си во смисла да се посветам на развој на, на личен раст и развој и успевам во тоа, се уште го продолжувам тој пат. Дали може би се уште си во на некоја таква едукација, не сме се чуле, не сме се прашале во врска со тоа? Лична не, но одам на лични персонали, еден на еден коучинзи. Mm-hmm. Значи, се уште сметам дека секој од нас има потреба тоа да го прави. Од аспект на тоа што ние работиме и тешка професија, која што е многу со големи предизвици, многу луѓе, многу судбини, многу болка. И верувајте, сето тоа го носите дома. И на вашите деца, и ако сакате да останете здрави и психички и физички, сепак мора да се работи на себе. Она што би сакала лично да го направам, да се вратам повеќе на физичката активност, ете, едно време вежбав йога, сега ќе се вратам веројатно пак. А на професионален план имаме многу идеи, некако ќе повторам, пандемијата не ги измеша коцките, се вуваат идеи како светилки светнуваат таму, ваму, меѓутоа како да се губиме што сега да се почека, да не се почека, иако не сме ние луѓе што чекаат и што оставаме другите да ни ја кројат судбината, го тераме својот пат, но сепак се насочени кон развој на поликлиниката уште на поголемо ниво, едукативно да се позиционираме и едукативниот центар исто на повисоко ниво и се надевам дека ќе се отворат и вратите повторно да одиме и надвор, да и како интернационални предавачи, не само за едукација лични, него и тие врати, тие курсеви интернационално ќе продолжиме да ги работиме. Одлично. Епа, многу се радувам, Елена, што имавме можност вака убаво да си продискутираме, да си поразговараме и секако ова беше едно представување за нашите гледачи. Интересот, како што и самата гледаш, беше голем заради тоа што за вакви стручњаци секогаш има потреба и секогаш интересот е на ниво, бидејќи секој сака што се вели првин да се го реши, нели, тој здравствен проблем. А бидејќи си една и единствена во Македонија од тој сегмент. Да, имам доста пациенти. И ти честитам, не знам како стасуваш со пациентите, но најверојатно твојата желба и твојата висока свесност како жена, да, која што треба да работи за себе, да најде време во секогаш кога е, нели, пребукирана со други работи, сепак да одвоиш време во тој сегмент. И многу ми е драго, ебе да кажеме и пример за другите жени кои што не следат, кои што на некој начин се вака професионални, па не може да си го организират времето со фамилијата, со работата. Многу малку време посветуваат денеска многу жени, да речеме и убави, и млади, и способни, многу малку време имаат за себе и некако залутуваат. После тоа се постојано во некој немир, постојано во некоја трка. Па еве, што би им советувала на таквите жени?
Значи, ова ќе го кажам од искуство, не од... Затоа што и јас, верувајте, во години кога се развиваш и како професионалец и специализација да завршиш и едукација, и деца, мали, развиваш бизнес од нула, навистина, доаѓате во еден момент кога паѓате и психички, и физички, реално, и здравјето страда. И она што е најбитно да се издигнете во тој момент и да сватите, и секој да свати дека ако ние сме здрави и вложуваме прво во нас самите, се и друго полека ќе го подредиме, затоа што, знаете како, не сме добри ниту за околината, ниту за себе, ниту можеме нешто да промениме кога ние не сме, кога со нас нешто не е во ред. Ќе повторам, го имам усетено на својата кожа, од здравствен аспект, така да направив одлука пред неколку години дека ќе ставам, значи, добра организација, инвестиција во тим околу мене кој што работи и помага, и посветување на собствено здравје, здрави навики, духовен раст и развој, едукација на децата, покажувајќи им пример како треба собствен, како треба животот да се води и кои се вистинските вредности во животот, е единствениот правилен начин за да, затоа што знаете како, не сте добра мајка ако ви гледа дека сте нервозна, и викате или разбушавена или сте во кујна цел ден и на крајот сте нервозна од целата приказна. Значи, добра мајка сте ако седнете мирно и со нив поразговарате, па макар тој ден јадете и сендвич. Искрено, мислам. Така да, тоа го чувствуваат децата, затоа што на крај, знаете како, кај секоја жена се ова фрустрација, јас и ова правам, и ова правам, и ова правам, никој не го цени, да, на крајот не го цени, затоа што ние сме изморени и не може да зрачиме со енергија која што треба да ја зрачиме. И затоа што сами себе не се цениме. Ете, така, да. Елена, многу ти благодарам, еве овде кај ќе биде и крајот на нашиот разговор. Ти посакувам сите желби, сите цели, сите планови да ви станат стварност. И ете, кога ќе сакаш и кога ќе имаш потреба, секако дека вратите на нашето заедничко будење се секогаш отворени. Ти благодарам што беше мој денешен гостин. Поздрав на фамилијата, поздрав во Дента С и се гледаме зубаво за добро. Ти благодарам за поканата. Драго ми беше чест што бе ваша гостинка и се надевам на наредни дружења. Секако. Убав ден. Е, па, драги мои, ова беше нашата доктор Елена, која што ни дојде од клиниката Дента С. И јас ви препорачувам топло да ги посетите заради тоа што, како што и самите видовте и слушнавте, се работи за врвен стручен тим кој што ќе ви пружат максимална подршка во она што го барате. А сега одиме со ред музика, ред реклами, затоа што веќе верувам дека и нашите следни гости се стасани. Дење со Јулија.
tvojih bojo, znamen tvoje što razvea i ja. Ova zemlja koga stana, a vnuci te ripna vobo. Ja spred tebe stojam prostu pred obraz od laden što je zaneme. Večer e za spomeni presni, večer e za najmili pesni, što srca iskrat kopne žvrel na narod od smrel. Ja spred tebe stojam prostu pred obraz od laden što je zaneme. Večer e za spomeni presni, večer e za najmili pesni, što srca iskrat kopne žvrel na narod od smrel. Što srca iskrat kopne žvrel na narod od smrel. Budenje so Julija. Kozmetičko studio Žaneta Estetik. Rešenje za sekogo. Zdravje i ubavina vojedno. Prirodata misli na vas. Kvalitetot go создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Thank you.
Dragi moji, so ovo je nastav na naši odaje, naša ta zvezda Ванчо Тарабунов. Е, вовед во вториот дел од нашето заедничко будење, бидејќи имам прекрасни гости, како што ви најавив и на самиот почеток.
Бидејќи ни се ближи овогодишниот Гоце Фест и секако дека сакав да проговориме околу фестивалот кој што обстојува долги години, а кој ако не најкомпетентниот човек за Гоце Фест, тоа е директорот Пеце Здравковски и нашата дама примадоната на нашата музика, народна фолклорна музика која што па не знам колку години обстојува, ќе ја прашаме сега директно во емисијата да ни каже. Прекрасното грло, славејот на Македонија, Виданка Георгиевска. Па, добре ми дојдовте. Добро те најдовме. Многу се радувам што сте мои гости. Директоре, како си ми? Фала ти на поканата. Фала Богу, добро. Изгледате одлично. И ти, и Виданка, значи, како дојдовте на време, скоцкани, онака, тип-топ. Навистина се радувам, бидејќи не сме се виделе од старата година. Па да. Така, така. Има подолг период, иако се слушаме меѓу време. И еве, како што самата кажа, се наближува Гоце Фест, ние сме во екот на подготовките. Со самото тоа што годинава ќе одбележуваме и 150 години од раѓањето на Гоце Делчев. Значи, ќе имаме и малку повеќе активности во текот на целата година. Бидејќи така некако целата година ја сметаме за јубилејна. Така. Значи, имаме повеќе причини за славење, а да кажеме по кој пат се одржува Гоце Фест? Уф, Гоце Фест овој пат ќе се одржи по 33-ти пат. 33-ти пат. Што значи? Убава бројка, директе. Па пред две години, нели? Заправо ние две години славевме 30 годишнина. 19-та го славевме 30-тиот фестивал. Така. А 2020-та го одбележавме 30 годишниот роденден на Гоце Фест. Така. И така. Вака кога ќе го кажам самото тоа и мене не ми се верува. Многу, многу години се значи позади нас. Многу песни се испеа. За среќа многу од тие што се испеа на Гоце Фест се вртат и ден денеска. Што така ни дава еден поттик, така ќе треба да издржиме, иако веќе стимулираме што повеќе млади луѓе да се вклучуваат во фестивалот, бидејќи и ние веќе, како да речем, се сеќаме, може би малку и уморно. И уморно. Пеце, јас мислам дека ти си не уморен, а може би подршка треба малку млада сила, но слушај, годините не се битни, не се толку важни, затоа жив пример ни е нашата драга Виданка. Еве, сега ќе кажеме, Виданче, значи, ја знаеш дека те обожавам и дека многу те сакам и дека не можам да се преправам пред публиката како што те ословувам во природа, така и на телевизија. Многу ми е драго што заедно дојдовте со директорот, бидејќи ти си како заштитен знак на Гоце Фест и просто Гоце Фест не може без Виданка Георгиевска. Гоце Фест би требало да може и без Виданка, затоа што превише имаме млади пејачи, треба, како што кажа директорот, треба на нив да им остапиме малку место, да им бидеме ветер во грбот. Ајде, ајде, ајде. Па Гоце Фест не може да го личи само со нас, возрастните. Треба да им стапиме место на нив. А не значи дека нема да дојдам на Гоце Фест. Секако ќе дојдам, што викаш ти дека не личи, а да не дојдам таму. Да, не личи, Бога ми. Да. Секако ќе дојдам. Ќе дојде и ќе пеја. И ќе пеам. Да. Ако треба и без микрофон ќе пеам. А слушај, нас не е најубаво кога ти пееш без микрофон, заради тоа што тебе и не ти треба микрофон. Него кажи ми, дали оваа година спремаше песна за Гоце Фест? Имате песна веќе? Сега кога ме прашува за песни, јас и пишувам песни, меѓутоа сега не знам од кој крај да фатам, што да фатам. Оваа пандемија, чума, колера, не знам како да наречам. Не, не, ослабуваме така. Да. За мене многу... Си отиде више, во оваа година испраќаме. Многу го затвори народот, испоплашени сме. Меѓутоа, до сега ми е добро. Фала му на Бога. Си
пивнувам се, каснувам. Тоа е најдобро, што ќе ми дојде во умот. Така. Песни има, има текстови да се испеат, ако треба од некој ке земам, меѓутоа сакам да учествуваат младите. Така. Јас од тоа потом што велат србите. Од тоа потоа како ќе биде ситуацијата. Ама еве директорот вика дека ти ќе пееш и он сака да пееш. Дали со нова песна или со некоја од постарите пеце? Има и нова. Значи, ара. И Данка не кажува ти има и нова, има и стара. И тоа нејзина песна, она. Јас си спомнав, одамна е таа песна планирана да изведна. Така. Ама се случуваше по нешто, па се одложуваше, а песната е тама си е за Готе Делчев, за загинувањето него во Баница. Самата е автор. Браво. И на музиката, ја напишав, и на текстот. Ја напишав, па исплакав, па... ќе видиме по тоа како ќе каже директорот. Па, видам, че само, само таквите песни кои што се автентични, напишани од срце, и баш што викаш и дека си ја исплакала, се вистински песни. Значи си ја доживеала. Па, исто и други песни, например, како егејска што е. Таа егејска некако ја доживував, живеам во таква населба, кај што од екзодусот. Плюс тоа во Австралија, често, многу често за Австралија, и сите си ги кажуваат патешесвијата од екзодусот. Тие како зборуваат, моја ова глава само впива и очите полни со солзи. Не дај Боже да се доживее тоа пак. И со готов материјал, песната сама си дојде на место да се испее. Одлично, јас предлагам од режијата Егејска, ми се чини дека имаме да ја пееше на Гоцефест, така директоре? Да, да. Е, па, ајде одиме од режијата да ги замолиме да ја слушнеме Егејска во исполнение на Виданка Георгиевска, па повторно ќе се вратиме во студиото. Со Јулија. Ladosta bi pomina kosi.
Budenje so Julija. Bravo, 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 kakva kompozicija, dragi moji, dodeka odeše, komentira so Vidanka i so direktor od Pece. Na vistina toliko autentična kako da je nekoja stara makedonska od Egejski, od delna Makedonija. I baš Pece mi kaže deka za ova delona Vidanka, bideki pesnata je znači i kompozicija i tekst na Vidanka Georgijevska, a aranžmanot go napravi Risto Krapovski, našiot Krapče. Da si go pozdravime, može i toj da ne gleda. Pa, nego Epten go biva za vaka. Da. Pozdrav do Krapot. Pozdrav, Fristaki. Znači, alalda mu je, ova je kamerat, alalda mu je za aranžmanot čo go napravil Pece. E pa sama ta pesna nekako, kako da si го бараше. Си го бараше, да. Имаме гледачна линија. Ајде ќе поговориме подосно да видиме, еве од режија кажуваат дека имаме гледачна линија. Да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавува од Битола Владо Драмбајски. Повелете, господин Владо. Многу сум задоволен од Гоце Фест. Улогата што има Гоце Фест во овие 30 и колку години во создавањето на градењето на патриотизмот во Македонија преку овој фестивал. Токму так. Значи, поздрав до вас, поздрав до Гоце, до Пете Здравковски, поздрав до Фиданка Георгиевска. Имам едно укажување. Треба појќе да има наслови за херои на некои важни места, историски, оти доминират претежно песни за Македонија и за Гоце Делчев. А имаме многу јунаци, многу важни вака епопеи. Тие, мислам, треба да обратите на тоа внимание. Ја мислам дека има многу за многу херои. Еве сега ќе каже директорот малку повеќе околу тоа. Инаку ви благодариме што ни се... Треба да се ангажират и многу други луѓе вака да се прошири, да речеме, со текстови, со композиции. Оти Македонија изобилува со историја. Токму така. И исто така имам една желба, не знам дали може во живо, ајде, или повелете, да пуштите ова песната ВМРО одново се роди од Фиданка Георгиева. Ако од та, во Битола најмногу та песна се пуштава. Ет, гледаш ли, Виданче? Добро, Виданка секако ќе ни запее нешто во живо, а имаме уште нешто подготвено од нејзина страна. Ви посакуваме убав ден, ви благодариме што ни се јавивте. Поздрав во Битола. А сега еве Пеце ќе ни каже што и како. Па пояснување. Да. Добро забележал гледачот. Го поздравувам. И сите битолчани. Така. Да им кажам дека годинава имаме учесници од Битола. Браво. Групата Селект. И мислам дека може би не многу го следал фестивалот. На Гоце Фест се испеа многу песни за различни настани и личности, а тоа не е интенцијата и со конкурсот кој го објавуваме. Така. Дека авторите ги насочуваме кон значајни настани и личности од нашата историја, за кои може би помалку или воопшто не биле обработувани во народните песни. Така, еве сега ќе спомнам дека на Гоце Фест, тој самиот ја спомна сега песната ВМРО одново се роди, со Виданка Георгиевска. Тука се песни за Даме Груја, Панко Брашнаров, песни од Народно-ослободителната борба, песни за Тодор Александров, песни за не знам уште кој, Гоце, Сарафов,
многу значајни настани личности се. За Јане Сандански. Се опејани за Јане, секако така е. Песни за тиквешкото останија, да речем, што воопшто немаше. И сега не ми доаѓаат на памет, меѓу тоа многу песни се испејани, так. А такво нешто ќе имаме и година. Одлично, директоре. Виденче, гледаш, не може гледачите кои ќе се јават да не побарат Виденка да запее во живо. Лично таа песна, многу одамна ја немам. Не мора таа друга песна, Виденче. Значи, твоето грло мора да се слушне во живо. Јас ќе запеам народна песна. Која си сакаш по твој избор, ама гледаш, штом се јават гледачи, веднаш барат Виденка Георгиевска да запее во живо. Јуле, кажи да цела песна или да сечам? Добро, ќе ја сецнеме, не мора да е цела, ама да се слушне твоето убаво грло. Нема. И на овие години не те прашам за годините, зашто ти некако си вечно млада. Мој ми се не ги продавам. Така, еси си ги замрзнала и убаво ти стојат. Фала му на Бога и грлото те служи. Грлото ми е исто како да сега почнувам. Браво. А бере ми дојде од Солуна града, Солунчаните бесилка правиле, ке ми го бесада Гоцета, Гоцета Делчева војвода. Гоце ми се сторил црно ќумурджиче, па ми се шетал Солунска чаршија, на среќа му се аскери и наго Цета збореја. Продолжи да видиме што збореле. Виденче, леле, браво! Ајде уште еден стих. А бредја урче, црно ќумурджиче. А бредја урче, црно ќумурджиче. Не ли го виде Гоцета, Гоцета Делчева војвода. А бре аскери, вие бре аскери, а бре аскери, вие бре аскери, и да го видам Гоцета, јас Гоце не го познава. Браво, браво ме, најживе Виденче, фала ти, душа моја, фала ти, грло златно. Епа, стварно грло да те служи како да имаш 20 години, Виденче. Кога би могла да... Ама од тога е, од тие 20 години поминаа уште 50 години. Ја сама се чудам кога тие отидоа. Кога отидоа, да. Добро е, важно да си има здравје и да се има елан за музика. Па јас за здравјето можам само да се фалам. Добро сум досега и сите сакам да бидат добри. Ако се сите добри, тогаш јас со срце ќе пејам и ќе се смеам. Така е. Фала му на Бога, фала му на Бога што е така. Па знаеш што, мислам дека на некој начин музиката многу придонесува за да вака човек да остане долго време витален, да биде во добра енергија, бидејќи таа е самата по себе е таква. Е се, таква Јуле, енергија, уметноста. Сега ќе ти кажам, ќе те насмеам. Бидејќи живеам во стан, над мене луѓе има, под мене луѓе има. Ех, ќе си го земам клучот и ќе си одам у подрум. Така ќе си знавикам, така ќе си знапеам. Ма која песна ќе ми дојде, ќе си знапеам и ќе си одам горе у станот. Браво! Улесните гради и испразнети,
со песна. Слежај, значи, од оздола, од подрумот се крева се нагоре, цела зграда е подмирена со песна на Вигранка. Таму на никому не досаѓам. Пејам што сакам, викам колку сакам. Аха. Има ли одек некој, знаеш, обично, нели, како во бања која се пее, има одека, а исто во визбите има убава фонија. Да, има. Има. И јас сум се задоволна, ми се чини сум у некој студио. Токму така. Е, па, директоре, дали гледаш Виданка како се инспирира и како останува во форма вака да ни пее? Па го знам, јас ова, ние сме често заедно и се слушаме на телефон. Така да, што се однесува за Виданка, никој пат нема проблем со пењето. Да. И затоа ти никогаш, и покрај тоа што Виданка вика, треба помлади да дојдат, ама Виданка никогаш не ја заборавиш за Гоце Фест. Па добро, треба. И на вистина има млади. Так. Много има. Во, много има. Сите изминати фестивали водиме сметка за учество покрај вака на доаѓените и ветераните, да речеме, да учествуваат и млади, так, афирмирани или таленти, би рекол, кои допрва почнуваат и така на Гоце Фест многу го има својот почеток. Да. Да не ги спомнувам од почетоците, прво да речеме. Првите 90-ти години, Гоце Арнаудов, кога се појави, прв пат на Гоце Фест се појави. Вистина, ете, не сум знаела, па, да, браво. Случајно се сретнахме во Белград, од тога и работеше со неговата група Крик, ми се чини. Работеше таму негде во Србија. А и јас бев тогаш. И баш беше свеченото отворање на Гоцевите денови во Белград. И вечерта во еден ресторан, Тарабунов, они се знаја, ме запозна. Ја рече, ова е Гоце Арнаудов. Би сакал, ама тоа веќе беше доцна за таа година. Наредната веќе 91-ва дојде со своја песна, Расти Цути Македонија. И мислам, што да кажам, веднаш ја освои публиката. И натаму редовно учествуваше на Гоце Фест. Ми се чини, испеа 5-16 песни. Така. Па дури бевме и во Австралија 94-та година, една поголема екипа со 15-тина пејачи од Гоце Фест, со оркестар, со водители и така натаму. На Гоце Фест се појавија, еве ги од младите сега, да кажеме, Дарко Стојановски на Гоце Фест. Дарко Билбиловски. Така. Па тие сите, нели, цело семејство. Да. Со се Владко Миладиновски. Сите тие потомци на Воја, да речеме, Стојановски. Да. Па на Гоце Фест се појавија и многу други млади групи. Соната, еве, ќе ја спомнам и така. Секоја година, значи, водиме сметка за учество и на помлади, но и учество на нашите од диаспората. А така. Сега во овие последниве 2-3 години малку имаме проблем со тоа патување, нели? Со короната. Но и покрај короната Гоце Фест успеавме да го одржиме и минатата и 20-та година. Така да без прекин, без прекин, континуирано, е, го спремаме и 33-тиот, како што рекам. Одлично. А, имаме гледачна линија. Ете, малку упаднав, ама ете за љубов на гледачите. Да видиме кој ни се јавува. Добар ден! Ало? Да, повелете. Овде е една гледачка од Прилеп. И вашето име? Тодорка. Како? Тодорка, шубаво име. Да. Тодорка, повелете што ќе ни кажете. Голем поздрав до вас, голем поздрав до Виданка Ѓорѓиева, да служи здравјето и грлото да ѝ стое, до вечно да ѝ продолжи Господ век и здравје. Е, благодарам, да, благодарам исто, много. Исто сум јас во грлото како неа. Јас имам 81 година, ама да се дојме до дојдно да пееме, нема да не различите двете. А, браво! Па ете, некогаш може и ќе се случи заедно да запеете кога толку пред, многу ја обожавате Виданка. Пред толку да биде поздравена од мене и многу ја сакам таа песната која да пее, и јас повечко викам од ја. Од тебе главата ме боле. Од тебе коса ми побеле. А од тебе коса ми побеле, таја ли? Ете, таја песна, од тебе главата ме боле, леле.
малко да я запее, да. Иначе... Нека запее и аз ще пея с оня овде. Ето така. Айде, видам, че до дока гледачката на линия. Айде, и оня да пее оттам. Айде, видите, поздрави висите. Айде, секо е добро и да ни дойдете на Гоце Фест, да я слушате Виданка. Не подсвете гледачката, кога се однесува за млади участници и пеячи. Uh-huh. Значи, од Прилеп имавме Александра Стојановска. Uh-huh. Еве, ја поздравувам доколку не гледа. Испеа прекрасна песна за Илинден и Асном. Но изгледа врските понатаму ја спречија, бидејќи таа сега живее во Прилеп. Инако е охриѓанка, мажена во Прилеп. Так. И многу е млада. Ја мислам дека ќе има време повторно да се појави. Секако. Ама еве сега Виданче да ни ја отпее за од тебе коса ми побеле малку, нека отпее рефрен за гледачката. Ете и она сака да си попе. Од тебе главата ме боли, душава ми гори. Од тебе главата ме боли, душава ми гори. Младост ми помина, старост ми дојдја од тебе. Коса ми побеле, доста е. Ама и она пее, ајде, уште една рефренот, Виданче. Младост ми помина, старост ми дојдја од тебе. Коса ми побеле. Браво, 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 браво. Одиме од режија, ете малку да здивнеме и секој ако загледачите бидејќи ја сакат Виданка, не знам дали имаме уште гледачи, имам некој сигнал од режија дека имаме, ако имаме уште некој гледач, а потоа да одиме со песна од Виданка уште една. Од мојот ВМРО се роди, сигурно ја има тука. Добро, ке, што има, ке ни пуштат? Имаме ли гледач на линија? Добро, одиме со песна од Виданка, пуштаме уште една прекрасна нумера од Гоце Фест со нашата Виданка Георгиева да ги расположиме нашите гледачи и повторно се враќаме во студиото. Дење со Јулија. Yeah.
budenje so Julija. Bravo, bravo, bravo! Eve, dragi moji, vremeto ne gazi, emisijata mora da je završuvame. И уште само да кажеме, директоре, на крајот веќе од нашето заедничко будење денеска, кога ќе биде сега Гоце Фест, за кога да очекуваат нашите верни вака, верна публика, зашто Гоце Фест има верна публика. Не е битно што се случува, салата секогаш е полна. Тоа е најважното нешто. Па да, Гоце Фест секој пат во февруари, како што знаат сите, во чест на денот на раѓањето на Гоце Делчев. Но со самото тоа што оваа година, како што реков, ќе одбележиме 150 години од раѓањето негово, предвидени се многу активности, би реков, во текот на годината. Започнуваме на 4-ти, кога е и денот на раѓањето, во дворот на црквата Свети Спас, или поточно на гробот на Гоце Делчев, со еден музичко-поетски, би го нарекол, рецитал, учество нам, наистина, многу учесници, историчари, пејачи, групи и така натаму. Така да ние така го нарекуваме. Наистина ќе го прославиме 150 годишниот роденден, 150-та година од раѓањето, цел ден, 4 февруари, со песни и ора. Одлично. Активности исто така се предвидени да се одржат во Штип, во Радовиш. Имаме неколку контакти веќе и со македонците од Албанија, или поточно во Тирана. Но пак ќе речеме оваа коронава некако не сопнува. Да. Пеце, мораме да завршуваме. Јас се надевам дека така. Кажи ми кога ќе биде, кога го планираш да се одржи? Значи завршната вечер на Гоце Фест се одржи на 18 февруари. Пак ќе биде дом на армија. Во домот на армијата во Скопје. Гоце Фест по 33-ти пат, значи со 22 нови родолјубиви патриотски македонски песни и со учество на исто толку, би рекол, изведувачи, пејачи, групи, так, солисти, па и дуети. Директоре, само убавени, Гоце Фест, нека живее убавата македонска песна. Благодарам што денеска бевте мои гости, Виденче, ти благодарам на твоето прекрасно грло што вако ни е разубави емисијата. Пеце, што друго да ви посакам? Живи, здрави, за да се гледаме за убавени. Здравје и ти убава песна ке ни отпееш година на Гоце Фест. Дај Боже, ќе биде добро. Како и секоја година, нема песна лоша што сум отпела на Гоце Фест. Навистина се гордам со песните што ги отпела. Тарабунов ја спрема песната. Иако ти не знаеш. Така ли? Добро, го поздравуваме Ванка. Ве бакувам, останете ми во добро здравје. Благодарам. Благодарам и јас што не покани да дојдеме да се видиме, инаку нема време да се видиме. Токму така. Фала на поканата, поздрав до сите гледачи на телевизија Сонце и секако на сите вас овде. Екипа, работени, да. Екипа. Благодариме. Драги мои, што друго да ви кажам за крај? Вашиот водител и мотиватор Јулија Мациевска ви посакува прекрасен ден. Следете ги репризните изданија и пејте со нас, пејте ги песните од Гоце Фест, затоа што тоа е нас нешто со што може да се гордееме. Песната, нека живее песната, нека живее Гоце Фест. Ве сакам и ве гушкам. Останете ми во добро здравје. Со Јулија.